Не може со укинување на некоја одредба некој да добие права, дополнителни права, додека вработените во судска служба со тоа да ги изгубат оние стекнати права, како додаток на плата до 35%. Еден од видовите на незадоволство е бел штрајк, значи со пасивно работење каде што ќе страдат граѓаните во суштина. Ние немаме ништо против покачувањето како синдикат на судиите, не, и на именуваните функционери. Ние само бараме нашите права, достоинство на службата. Со ова се урнисува системот. Огромни се разликите во плата од судија до службеник, стручен соработник и не можеме вака повеќе да работиме заедно кога гледаме само нив им се покачува платата, за нас нема ни за додатоци на плата. Значи бараме да ни се вратат додатоците за плата уште во месец мај до 35%. И тие додатоци на плата да се одлучуваат до 20 тековниот месец. Значи, од овој месец да ни се вратат додатоците до 35% на судска служба.